Во рамките на проектот Промоција на хумани вредности, денеска се играа финалните фудбалски натпревари во Основното училиште Лирија. Собраните средства од турнирот средношколците од повеќе тетовски училишта ќе ги донираат за подобрување на условите на децата со посебни потреби. Иако не се работи за голема сума, младите волонтери кои во соработка со Црвениот крст се јавуваат како организатори, велат дека целта на акцијата е во јавноста да се подигне свеста за лицата со посебни потреби. Ние сме волонтери во Црвениот крст и организиравме фудбалски натпревар, како што и вчера дојдовте и не посетивте. Денеска се одржува финалето на тој фудбалски натпревар. Тука се собрани и децата заедно со нас да ги израдуваме и нив. Ќе се доделат и донациите, пакетчињата за децата, ќе се доделат исто така и пехарите за победниците во самиот турнир. И ќе се дружиме, ќе има забава, воедно и ќе им кажеме на младите дека стварно постојат такви деца и дека тие се дел од нас и не треба да бидат дискриминирани. И целта е да се подигне нивна свеста на младите и воедно и на јавноста дека за таквите деца. Да се биде хуман е нешто прекрасно чувство, чувството е неописливо и би посакувал да повеќе деца да прават вакви турнири, да има многу дружење. Ова ни е веќе трети проект до сега. Планираме да направиме уште некој проект во иднина. Сакаме тоа да стане еден вид на традиција со проекти, да бидеме хуманитарни, да помагаме повеќе, да има повеќе насмеани лица. Проектите чија цел е промовирање на хуманите вредности е поддржан од Цивилица Мобилатес, а финансиски се поддржани од Швајцарската агенција за поддршка и развој. Црвен крст на Република Македонија со години наназад организира проектот за ПХВ. И овој проект годинава го организира Земјоделското училиште Моша Пијаде со професорката Маја, која што овие ученици што ги гледате тука го планирале овој проект и денеска е финалето за мал фудбал во Основното училиште Лирија. Ми е чест како секретар на Општинска организација на Црвен крст Тетово да го прогласим како отворено финалето денешна и со тоа ќе го завршат проектот за ПХВ. Младите волонтери велат дека слични хумани акции со чии средства се помагаат ранливите категории ќе продолжат да организираат и понатаму.